Pa evo, ovo je dobra prigoda da se predstavi jedan del od ovog našeg graditeljskog nasledstva od Makedonija. Za što se raboti? Znači, za jedne istraživanja koje što traje повеќе години, значи јас бев на овој терен пред 20-тина години, истражував од ова област на традиционалната архитектура. Потребно беше време, значи тој материјал да се обработи. И еве денес, после 10-тина години, се формира еден материјал кој што се состои од цртежи кои што се изработени во тушна хартија и кои што ги презентираат оние највредни објекти, стамбени, стопански и така натаму од селата ни Струмичкиот регион и кои што формираат една слика за овој регион, за вредностите од овој дел на граѓателското наследство, значи се работи за 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, кој што е малце запоставен, значи како вредност во некои наши културолошки рамки и сега сакаме да ја афирмираме малку таа вредност. Значи, изложбата се состои од 50 на цртежи кои што се изработени во тушна хартија и кои што прикажува значи една визура на градовите и селата на Струмичкиот регион и поготово на тие стамбени вредности на објектите, меѓутоа не само на дворешниот изглед, туку и сите оние внатрешни интериерни вредности, просторни вредности на самите објекти, нивниот градителски концепт и така натаму, што е содржано во каталогот на оваа изложба. Значи, не е само онај аспект на елементи кои се однесуваат на некој ликовно-уметнички аспект на изложбата, туку и малку подлабоко, значи, ги истражуваат тие етнолошки аспекти на живеалиштата во овој регион и представуваат еден тип на документација за предностите на овој регион. Зошто тоа го говорам? Затоа што повеќето од овие објекти веќе не постојат. Значи, токму е тоа и вредноста на оваа изложба, да се сочува се тоа за сегашноста, да ги покаже тие вредности и за оние членови кои што се повозрасни, или кои што се сеќаваат на тоа време од 5, 20, 30, 50 години, ги памтат овие објекти, нивната меморија е многу блиска со нив, тие веќе не постојат во градовите, меѓутоа и за нија мали ученици, граѓани наши кои што ќе научат доста од овие објекти, што не можат веќе да ги видат на самиот терен. Освен за Струмичкиот регион, имате и други вакви цртежи? Да, јас... За останатите региони во Македонија? Да, ова е една изложба, ако го погледате каталогот, ќе видите дека е наслана како градителско наследство, една серија број 9, што јас ги обработувам систематски регионите во, на територијата на цела Македонија. Значи, имавме изложби и за целата територија, за пред неколку години во Велес, неколку изложби за Кратово и така натаму, значи изложби кои што систематски го прикажуваат ова градителско наследство, кое што треба да биде малце повеќе афирмирано, да му се обрне внимание и да се сочува, бидејќи веќе ги немаме, ако вие знаете во Струмичкиот регион и во самиот град Струмица, колку малце објекти постојат денес од овој период. Токму тоа е вредноста и на ова изложба да се уште еднаш покрене таа јавна свест и да се обрне внимание и на институциите, меѓутоа и на граѓанството, бидејќи тие повеќето се приватни објекти, кои што можат самите да ги реновираат, не тоа од различни економски причини, тука е таа законска регулатива која што е малце покомплицирана и бара некои услови да бидат задоволени од архитектонски аспект, значи сето целиот е склоп на разни случајности кои што се во моментот актуелни, значи го невозможува тоа и добиваме една ваква ситуација која што ова градителско наследство се заборава, пропаѓа и се помалку го гледаме низ нашите улици. Осо вечерва и во наредните дена местомичени ќе можат да ги видат овие цртежи. До кога ќе биде отворена оваа изложба? Оваа изложба ќе биде отворена околу месец дена во Струмица и мислам дека е доволно да ги видат сите заинтересирани. Почнувајќи од најмладите од училиштата, па и сите заинтересирани кои што сакаат оваков тип на изложби и овој тип од дел од граѓателското наследство.